Почитувани гледачи, ова се вистите на телевизија Канал 3. Во овие вести ке гледате. Во потреба новото јавно осветлување. Еко Грин Маврово викенд. Голо Брдо Фест ќе биде традиционален фестивал. Синоќа во Дибар на централната улица беше дадено во потреба новото јавно осветлување како дел од проектот Дибарско шеталиште. Јавното осветлување го стави во потреба градоначалникот Ружди Лјата. Градоначалникот на Дибар Ружди Лјата го даде во потреба осветлувањето кое е пренесено преку 32 канделабри. Лјата рече дека ова активност е дел од проектот за осветлување на шеталиштето долго 270 метри и со површина од околу 5000 метри. Градоначалникот нагласи дека активноста е реализирана со купување на столбови на канделабри од Турција. Инаку стручното лице кое го реализираше осветлувањето, Мухарен Поцеста, не изјави дека во поставувањето на осветлувањето се користени врните технички можности во оваа сфера. По пуштањето на новото осветлување, централното градско подрачје доби нов изглед. Присутните граѓани го поздравија давањето во потреба на новото осветлување. По оваа активност за само неколку дена ќе привршат и финалните работи на поплочување на целото шетариште. Треба да се нагласи дека паралелно со овие активности продолжува изградбата на новиот кружен тек кој се граде со дебарски камен. Во петок, сабота и недела во Маврово се одржа третиот Еко Грин Маврово викенд. Уште една година прекрасната природа на Маврово беше домаќин на сите посетители кои што сакаат да кампуваат, да се забавуваат, рекреираат и целосно да се препуштат на преубавите места во и околу Маврово. Според градоначалникот на општина Маврово Ростуше Мукре Мехмеди, сите настани активности од забавно рекреативен карактер се случува веднаш до објектот спорт центар Маврово. Тука гостите може да кампуваат и да бидат сместени веднаш до главните случувања. Првиот ден од Еко Грин Викендот во Маврово беше исполнет со музичка програма, а за забавата задолжени беа План G, DJ Зумакс, Лефанк, Ана Мало, Еми Ермилова и Енцефалопатикус. Според организаторите, саботното утро беше резервирано за планинарската тура Маврово Чавкарник Маврово. Во текот на денот се дегустира превкусните традиционални јадења од Мавровскиот регион, ќе има друштвени игри, ќе се риболови. Беше представен и живописниот фолклор од ова подрачје, па на Еко Грин Викендот се слуша зурли и тапани, кавали и гајди, а продефилира и уникатни народни носи. Забавната програма беше кројна за сите возрасти и вкусови. Во сабота, покрај DJ Баже од Антена 5 и DJ Бубе, свој настап има и српската суперзвезда Желко Самарджич. За заокружување на неповторливиот викенд во недела наутро беше организирана тура за влюбениците на планинскиот велосипедизам, тука е патеката околу Мавровоското езеро. Фестивалот Голо Брдо Фест, кој се одржа на 5 август во селото Џепиште, се организираше од страна на граѓанското здружение Голо Брдо Џепиште, се најавува како традиционален фестивал. Ова го тврдат организаторите. Во седиштето на овој фестивал во дебарското село Џепиште, организаторите смета дека првиот фестивал поминал добро и најавува традиционално одржување на ова музичка манифестација. Повеќето села од областа Голо Брдо се наоѓаат на спроти границата наша во Република Албанија, ги има повеќе. И ние одлучивме да имаме една средба помеѓу Македонија, Албанија и сите гравитирани општини, како што е Центар Жупа, Општина Дебар, Општина Маврово Ростуше, Општина Струга и Општина Охрид. И заеднички рековне да го започнеме овај фестивал, Голо Брдо Фест, со тоа што имаме една цел. Прво, здружување на дечињата, кои веќе ќе бидат присутни. Второ, затоа што сега е месец август и доваѓаат нашите печалбари и ова ќе биде една како традиционална, сакаме да биде традиционална средба, 5 август, каде што и сите наши печалбари тука да дојдат, да си поприкажуваат за нивните маки, за нивните убавини, за нивните тешкоти и така натаму. Во здружението Голо Брдо додава дека од едната година ќе има повеќе ансамбли и културно-уметнички друштва кои ќе учествуваат на фестивалот на македонската народна музика. Значи, најклучно значење на овој фестивал е зближувањето на игравните групи од другите
другата страна на границата и од нашата република, каде што учествуваат повеќе игровни групи, за да се здружат повеќе, мислам, младите, децата, се здружува преку игри, ора. Организаторот на фестивалот информираше дека овој фестивал секој година ќе се одржува на 5 август и поради престојот на големиот број на печалбари во родниот крај. Во Дебар со успех делува невладината организација Порака. Во организација се преземат разни активности во насока на организирање на лицата со интелектуална попреченост. Председател на Сдруженијето Порака, Беки Маме, за нашата телевизија рече дека активностите се бројни. Во тој контекст се реализират активности за соработката на ова Сдружение со Сдружение од Земјева, но и од Албанија. Аме нагласи дека во сите средби особено внимание се посветува на размената на искуствата со другите Сдруженија. Ние имаме бројни предавања, потоа средби, но и екскурзии, така што ги посетуваме Сдруженијето со соседните градови, но и од Албанија. Во последните три дена има рапиден пораст на девизија Дебар. Особено ова се однесува на приливот на евра. Последните денови поради масовното пристигнување на печалбарите, особено од Италија, во нашиот регион, видно е зголемен приливот на девизи. Така, според информациите на дебарските менувачници, секојдневно расте приливот на девизи. Собствениците на менувачниците наведуваат дека и покрај големиот прилив на евра, сепак курсот на еврото кон денарот останува непроменет. Едно евро се продава за 6,13 денари, додека се купува за 6,12 денари. Вчера денеска во Дебар имаше масовност на печалбари, но и жители на река и Жупа. Тие беа дојдени за пазарање, но исто така и за прошетка. Во дебарската трговска мрежа се многу задоволни од прометот, а продавниците се многу добро снабдени. Исто така па ја во очи и големиот број на возила кои ги има на дебарските улици, особено на печалбарите кои се дојдени од Италија, Германија, Швајцарија и други западноевропски земји. Во селото Рибница во организација на неколку здружение на албанците во Македонија се одржа горнореканските средби. Здружението Горна река и некои други здруженија во Горна река ја организира втората поред горнореканска средба. На ова средба организирани се концерти со албански изворна музика, потоа изложба на поети кои потекнуваат од овој регион, но исто така и промоција на книги. Организаторите наведуваат дека овие средби имаат културен карактер. На средбата според медиумите на албански јазик во Македонија, говореше градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта, а беа присутни представници на локалната власт од општина Дебар. Почитувани гледачи, во продолжение ги метуваме вестите од нашава земја. Жителите на 5 погранични региони во Грција и 4 региони во Македонија ќе имаат можности да искористат средство новата програма за прекогранична соработка на Европската унија во вредност од 45 милиони евра, соопштуваат од Европската комисија. Од Европската комисија додава дека 39 милиони евра во оваа програма доаѓаат од инструментот за предпристапна помош, а предвидено е програмата да помогне во создавањето на нови работни места, подобрување на јавниот транспорт и здравството, како и заштита на животната средина и природните богатства на регионите. Целта на програмата е да создаде можности за работа на дипломираните граѓани преку компаративните предности на пограничните места, а инвестициите исто така ќе го подобрат и здравството и социјалните услуги за децата и постарата популација, додават од Европската комисија. Програмата ќе се концентрира и тоа на регионите да имаат подобра заедничка соработка при промоцијата на туризмот и создавањето на нови работни места во овие сектори. Нашите прекогранични програми овозможуваат конкретни мерки за подобрување на квалитетот на животот и нудат нови економски можности и работни места за луѓето кои живеат во пограничните региони на Европската унија и низините соседи. Овие програми се можност за регионите да најдат заеднички решение за проблемите со кои се соочуваат, изјави еврокомесарката за регионална политика Корина Крицу. Премиерот Никола Груевски во придружба на градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и директорката на Завод и музеј Охрид Тања Паскали Бунташевска во сабота го посети локалитетот Плаушник и направи увид на градежните активности за возобновување на Свети Климентовиот универзитет. Според моје обедување, откако ќе биде завршена изградбата на предвидените објекти на Плаушник, ова ќе биде место каде туристите најдолго ќе се задржуваат од причина што ќе има многу содржини работи кои ќе можат да се видат и ќе стане веројатно најатрактивно или во првите 3-4 најатрактивни места во Република Македонија, што ќе биде дополнителна туристичка понуда на Охрид и воопшто на Македонија, рече Груевски.
Министерството за финансии исплати 227 милиони динари субвенции на 8711 земјоделци за произведено млеко и за други мерки за подршка на земјоделството. За произведено и продадено овчјо, кравјо, козјо млеко на 8562 земјоделци исплатени им се 206 милиони динари. За подршка на стојарството исплатени се и 3 милиони динари по основ одбележани грла овци и за угинати овци и кози од болеста син јазик. За домашен лозов калем исплатени се 14 милиони динари и финансиска подршка. Мерката изнесува 25 динари по лозов калем. Во продолжение имаме неколку информации од светот и регионот. Хрватскиот премиер Зоран Миланович го отфрли во сабота предлогот на српскиот премиер Александар Вучич да се воведе заеднички ден за сеќавање на сите жртви на просторите на поранешна Југославија. Со должна почит и сочувство, ниту ние некому му ги припишуваме прославите и тагувањата, ниту пак некој може нам да ни ги припишува, порача Миланович од Синј. 5 работници по договор ангажирани за мисијата на Обединетите нации во Мали, 2 украинци и по 1 државјанин на Мали, Непал и Јужноафриканската република се убиени во нападот на исламистички терористи врз хотелот во градот Севаре во централниот дел од земјата. Објави во саботата вечерта мисијата. Предходно беше објавено дека вкупно 12 лица, од кои 5 малиски војници и 3 заложници, смртно настрадале, откако исламистите во петокот го нападна хотелот Байблос во близина на аеродромот во градот Севаре, кој е често користен од странските дипломати и персоналот на мисијата на Мали. Авион на американската компанија Delta Airlines на летот од Бостон за Salt Lake City морал принудно да слета во Денвер во петокот, откако упаднал во големо невреме што толку го оштетило леталото да пилотот едва го приземил. Невремето проследено со град на Airbus A320 му го изрешетала ветробранското стакло, а му отпаднал и дел од носот. Патниците за време на најлошите 10 минути од летот низ невремето биле преплашени, а многумина врискале и плачеле. Често летам, но ова беа 10 најстрашни минути во мојот живот, раскажа за Fox News патникот Робин Джонс. Видовме искршено прозорско стакло, дупка над моторот, каде што гром го погоди авионот. Видовме и дека му отпадна носот. Беше страшно, вели Роб Визман, друг патник. И за крај нови вести, емитуваме временската прогноза за наредните неколку денови. Почитувани гледачи, со временската прогноза ги завршуваме вестите на телевизија Канал 3. И благодариме на вашето внимание.